Да, и за крај на емисијата да разговараме за нешто што се случува во државата, а што не е толку тмурно и мрачно. Сега, инако, иако може би забораваме, се уште е зима, се уште трае скијачка сезона. Еден од најпознатите македонски скијачки туристички центри е Попова Шапка. Затоа тука го имаме господинот Адем Авзију, управител на Елем Турс, кој управува и со ски центарот Попова Шапка. Господин Авзију, како е сезонава? Имаме ли скијачи? Каква е состојбата на ски центарот? Да, сега, значи, ова сезона ние сме презадоволни со приливот на туристите што ги имавме, како и претходната сезона која почнавме да управуваме со Елем Турс. Арно, ама, имајќи го предвид дека цело лето работевме за да имаме што поуспешна сезона оваа година, и ние сме задоволни до ден денеска со посетителите, со скијачите и со туристите кои што беа присутни во нашиот ски центар, најголем во државата. Предходно, оние кои одеа во ски центарот се жалеа на некои недостатоци, дека некогаш не се инвестира во него. Каква е состојбова зимава? Подобрени ли се работи? Па, исклучително се подобрени условите. Имаме оптимални услови за сите скијачи, за сите посетители. Ние преку цело лето имавме активности во ски центарот околу инвестициите што ги воведовме во ски центарот Попова Шапка. Ги исполнувавме неколку барања необходни и со години назад кои што беа побарани од страна на туристите, од страна на скијачите. И исто така треба да наведам дека ски центарот Попова Шапка работи со фул капацитет. Сите ски стази и ски лифтове ни се во функција, кои што не беа во функција до лани. Арно, ама упорно работивме цело време за се да биде во ред и во добра кондиција за ова сезона. Се зборуваше во минатото за некакво преструктурирање на скијачкиот центар за можеби за можна продажба, за можно јавно-приватно партнерство, дали на странски инвеститор или на некоја државна институција да го раководи. До каде се тие планови? Имаме ли некакви... Да, беше формирана една работна група од страна на Министерството за економија, која што заседаваше неколку пати и ги ставевме на хартија патеките како треба да се движиме за воиднина, да имаме појасна структура и појасна слика за конкретно за ски центарот Попова Шапка, за евентуални стратешки инвестиции, надворешни инвестиции. Постапката за поделба на Елем Турс од страна на АДСМ е во тек и при крај направени се сите процедури, потребни процедури, согласно законите и прописите на државата. И сега со доставување на завршната сметка за претходната година треба да се процесират овие постапки до надлежните институции, до Централен регистар и така натаму, за да може да се спроведе ова, за да имаме некоја појасна и по-конкретна слика и по-конкретен проект, за да може да понудиме и да биде поедноставно во случај на некој стратешки инвеститор во ски центарот Попова Шапка. А добро, какви се размислувањата? Се дека би било подобро да има стратешки инвеститор за развојот на центарот? Имаме ли такви анализи? Дека сепак би се одело на таков еден план? Да, имаме такви анализи. Воедно и владата, значи, си има такви анализи и тие се клучни кои што ќе одлучуваат за дали ќе одиме на продажби или да одиме на PPP. Тоа се одлуки кои што ќе треба да ги донесе владата. Да, во јавно-приватно партнерство, значи, доколку се оди со таква опција, сепак тоа би останало на некој начин и на име на државата, во државна собственост, но со приватен партнер. Да. А доколку се оди на продажба, значи приватниот партнер целосно би го, да, би го така раководил центарот. Добро, во однос на кога, на оно што го читаме за Попова Шапка, имаше пред еден месец, ми се чини, една информација дека
таму неколку часа заглавија луѓето на паркингот, на излегување од паркингот, се создава голема гужва. И сите ние, кога сме оделе, гледаме дека таму автомобилите се паркираат секаде, покрај пат, цело време таму до паркингот, па не може две коли да се разминат. Знам дека паркингот не е во ваша надлежност, но дали сте разговарале со надлежните за овој проблем, може ли некако да се реши? Да, сега, тоа што ни се случи со колоните што се направија во пикот на сезоната, тоа беше каде што тој ден, според нашите проценки, имавме на 30.000 посетители во ски центарот. Значи, ова е бројка, не значи сите се скијачи, туку имаме и посетители, и пешачи, и кои што сакат да бидат дел и да ги видат убавините на центарот, нормално, и чистиот воздух во планината. Ние имавме одлична соработка со сите надлежни институции со кои што соработуваме во ски центарот. Можам да наведам полицијските служби, полицијските службеници. Се беше во координација, се беше како што треба. Имаше еден проблем, кај што слободно можам да кажам, дека проблемот беше човечкиот фактор. Пошто некогаш не ги почитуваме одредбите и прописите или укажувањето од страна на полицијските служби, имаше паркирано 2-3 коли несоодветни за време на слегување на туристите од центарот. И тука се создаваше гужва. Исто така имаше еден автобус со деца од Свети Николе, кој што и во тој момент имаше дефект. И тука стана целиот хаос. Не дека не беше регулирано или немавме добра соработка со полицијската служба. Тоа беше еден ден. Освен тоа, имајќи го предвид дека ние не имаме доволно паркинг места во ски центарот Попова Шапка, јас превземав все и направев все за ова сезона да имаме уште две нови паркинг места, кои што биле цело време во ски центарот, арно ама не биле одржувани и не биле ставени во функции за да можат да се користат од страна на посетителите. Тоа не значи дека ние го решивме проблемот со паркингот во ски центарот, арно ама ние создадавме дополнителни паркинг места за посетителите и за туристите во ски центарот. Да, и за крај ми се чини оној еден хроничен проблем кој го има не само Попова Шапка како скечки центар, туку рече се целата држава, сметот, отпадот. Имаме ли некако решение барем тоа да се подобри? Ние цело време сме во комуникација со надлежните институции, со општината која што е надлежност на општината и со Министерството за животна средина. Се организираме и у последно време гледаме дека некако се движиле и општинските органи за да можат да го собират сметот во ски центарот. Треба да имаме на предвид дека ова сезона имаше голем прилив на туристи во ски центарот и во населбата во Попова Шапка, па и во сите приватни и државни хотели кои што оперират во ски центарот Попова Шапка. Да, господине Авзио, ви благодарам за овој разговор. Ви благодарам и на вас, мило ми се. Да, ова беше господинот Адем Авзио, управител на LM Tours.